Почитувани, повторно се создава сомнеш дека по кој знај кој пат лукративните сделки, интереси на владата и трајно неспособниот Ковачевски се ставени над интересот на студентите. Па во наредниот период ќе излегуваат со објаснување како приватизацијата на студентските домови ќе значи подобрување на условите, како бенефит од ова ќе имаат токму студентите, како ќе се подобри стандардот и други лаги кои ќе ги смислат. Но реалноста е дека приватизацијата на студентските домови која владата ќе ја турка во следниот период, значи поскапи студентски домови. Студентски домови во кои условите се на мизерно ниво. Студентски домови со поплави во собите, руинирани тоалети, паднати тавани и мензи во кои се служат продукти со изминат рок. Владата, наместо да се занимава со решавање на овие проблеми на студентите, та е преокупирана со приватизирање на студентските домови. Зошто? Дали може би по приватизацијата веќе се знае кој ќе стопанисува со истите? Односно, дали веќе криминалната коалиција СДСМ-ДУИ истите ги има ветено на поединци близки до нив? Ви благодарам.